23. јули 2019. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Два нови кружни тека се градат во Кавадарци, а село Дреново добива атмосферска канализација. По голема безбедност, како и непречено движење по градските улици, се приоритетите на Обштината во решавањето на проблемите во сообраќајот. Тековната реализација на проектот за реновирање на главните сообраќајници во Кавадарци, Обштината го користи и за да се решат неколку тесни и опасни точки. Со актуелното санирање на улицата 7 септември на потегот од мостот кај Јаворот па до салата Партизан, Обштината реализира изградба на два кружни тека. Новото сообраќајно решение на овие локации ќе овозможи побрз, побезбеден и поефикасен проток на возилата, како и многу побезбедно движење на пешаците и останатите учесници во сообраќајот. Обштината планира и неколку други слични кружни текови на тесните грла на другите раскрсници низ градските улици, информираат од локалната самоуправа. Обштината преку ангажираната оператива на фирмата КОП Инженеринг го реализира и комуналниот проект за изградба на атмосферска канализација во селото Дреново. Со пари од обштинскиот буџет, сметка за комунална изградба, се реализира проектот за поставување нова линија во должина од 130 метри на потегот од центарот на селото до кружниот тек на влезот во Дреново. На оваа локација се поставуваат нови цевки со профил ФИ-400 вкопани во земја, како и две решетки за зафаќање на атмосферските води. Обштината на оваа локација ќе изврши проширување на улицата, како и поставување на нов асфалт. Обштина Кавадарци денеска ги информираше граѓаните дека рокот за отстранување на лимените гаражи е веќе изминат. Денес службите започнуваат со присилно отворање на гаражите, а истите ќе бидат отстранети доколку собствениците не постапат подадените насоки. Трошоците околу отстранувањето ќе ги сносат собствениците. Воедно службите на Обштина Кавадарци не одговараат доколку настане некоја штета при интервенирањето, се вели во известувањето од Обштината. Се реконструира дел од водоводната линија до селото Сирково. Започната е реконструкцијата на дел од доводна водоводна линија од местноста Викана Браница до селото Сирково, информираа денеска од службата за односи со јавноста при општина Росоман. Целта е добивање на повеќе вода за пиење за сирковчани. Проектот опфаќа целосна реконструкција и обнова на сите три каптажи од сите три извори со сите пропратни елементи на зафатите, изведба на нови армирано бетонски шахти собирно и приклучна, со изведба на две комори, прелив, испуст, таложница и аерација, минимум заштита и безбедност на зафатите и врска од трите зафати. Три независни водови од полиетиленско црево во заедничка така наречена собирна шахта и довод со полиетиленско црево и врска во главниот довод од групата извори Рашовец до резервоарот, појаснија од преслужбата. Средствата се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Бележиме пресконференција на Обштинската организација на СДСМ Неготино. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, се обврзавме пред граѓаните за промени и нов начин и модел на делување, но и забрзување на напредокот на обштеството. За таа цел, веднаш после изборот на новиот председател на Обштинска организација СДСМ во Неготино и после назначувањето на новите членови на органите на партијата, започнавме со теренски активности и средби со граѓаните во малата, во селата и во урбаните заедници. За нас зборот важи. Тимовите на СДСМ, придружувани од носители на партиски и јавни функции, се среќаваат со граѓаните. Почетокот на вакви средби го направивме во населено место Војшанци. Во Војшанци средба со жителите имаа раководството на Обштинска организација СДСМ Неготино, градоначалникот, дел од советничката група и представници од неколку локални институции. Разговаравме за нивните потреби, за отворени прашања, за работа на локалната самоуправа, на градоначалникот, за работа на централната власт и на институциите, но и за начинот и решавање на проблемите. Сакаме да ве информираме дека средбите од овој вид ќе продолжат и во иднина. Бидејќи заедно со граѓаните ги донесовме промените, заедно со граѓаните продолжуваме да го забрзаме напредокот за подобар живот на нашите граѓани низ целава земја. Ги покануваме граѓаните да се приклучат, да бидат гласни. Тука сме да го слушниме нивниот глас и да делуваме.
За Селна, што е значено за граѓаните, целата структура на СДСМ се става во функција за нивно успешно решавање. Ви благодарам. Вработените во градинките добиваат 16% повисоки плати. Ова е најголемо покачување досега, информираше денеска Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денеска сум навистина срекна што заедно со дел од воспитувачите и со директорите ќе разговараме за кариерниот развој во градинките или за кариерниот можностите за кариерен развој на воспитниот и наставниот кадар кој што се наоѓа во градинките. Навистина за прв пат се воспоставува законски поставен систем за кариерен развој, што значи дека тие сега не само што ќе се вработат како воспитувач, туку ќе може и да растат во својата кариера. Дополнително е важно да се извести јавноста дека за прв пат се случува големо зголемување на платите во градинките и тоа сега со јунската плата сите воспитувачи, негователи и целиот стручен кадар во градинките доби повеќе од 16,38% покачување или би значело дека ако еден воспитувач со високо образование досега имал плата од 20546 денари, сега истиот тој воспитувач со 15 години стаж би имал 25511 денари стаж или во просек да кажеме сите би добиле покачување од повеќе од 3000 денари, зависно и од стажот, така се покачува и сумата. На овие 16% зголемување кои што ги добија со јунската плата исплата во јули месец, истите тие ќе добијат и покачување од 5% од септември, што значи дека за една година целиот кадар во градинките ќе има покачување од 21%, што во историјата во Македонија е за прв пат толково покачување. Ова не значи само покачување на платите во градинките, ова значи инвестиција во кадарот кој што е вработен таму и кој што со години беше запоставен и не му беше покачена платата затоа што тие се основата на образованието. Тие ги воспитуваат и тие ги образуваат нашите деца, им даваат можност да бидат многу попродуктивни како граѓани на крајот, затоа што ако имате добар старт во градинка со образование, понатаму тоа е подобро и во основното образование и во средното образование. И токму затоа ние како влада инвестираме и во капацитетите за да може да имаме повеќе деца во градинки. Вие знаете дека процентот на деца во Македонија е не повеќе од 35-6% во предучилишно образование, европскиот стандард е 98%, ние како влада си поставивме таргет за зголемување од 50% на вклученоста на деца во градинки и токму затоа буџетот за инвестиции во капацитети за деца во државата е зголемен за 300% од минатата година. Дополнително досега изградивме 24 градинки, најголем дел во руралните средини, затоа што опциите или можностите и за тие деца треба да бидат воспоставени во оваа држава и дополнително 15 милиони евра имаме подршка од Светска банка со цел да го зголемиме капацитетот во наредните 4 години да го достигнеме овој таргет од 50%. Денеска се одржа воредна крводарителска акција во просториите на Црвен крст Кавадарци. Ние досега земавме околу 15 единици крв, што е според очекуваното. А што се однесува до резервите, можам да со радост да соопштам на нашите гледачи дека во последните 10 години ние тоа што го планираме, тоа го и остваруваме. Вие сте сведоци дека во последните десетина години нема апели како што има во соседните држави. Значи, еве и во летниот период ние успешно ги реализираме планираните акции што сме ги предвиделе за оваа година и за овој летен период. А така, кажете ми еден ваш коментар на тоа колку се кавадарчени хумани. Па едни од најхуманите, ние веќе, не знам, секоја недела, секој 15 дена доаѓаме тука, но сакам да потенцирам, тоа е се според годишниот план. Знаете, во летните периоди ги нема учениците, ги нема факултетите на настава. Пола од граѓаните што се вработени се на годишни одмори, но ние планираме, имаме искуство во тоа и сакам да потенцирам. Одлична соработка имаме нашиот институт за трансфузионна медицина со Црвениот крст, имаме координативно тело кое секој ден се состанува, ги предвидува потенцијалните кризни денови и понекогаш, ако треба, ако процениме и видиме дека има недостаток од некоја крвна група, ние или организираме водредна акција, или повикуваме дарители на повик. Знаете, денешно време се пациентите наши се лекуваат и со тромбоцитен концентрат. Сакам да ги информирам дека тој тромбоцитен концентрат да трае, рок на трајање му само 5 дена, и понекогаш може да се случи да има недостаток од некоја одредена крвна група, но ние сме тука да повикаме дарители и нашиот пациент да не му биде загрожен животот на нашиот пациент.
Што ќе им каже, што ќе им препорачате на сите оние кои може би ете до сега не дарувале крв и се мислат што да прават и на сите оние кои што се двоумат дали да го сторат тоа? Па видете, јас долги години работам, преку 30 години работам во оваа дејност, значи лекар сум, и сум дал 76 пати крв до сега. Па нели што сум можел јас да дарувам, да апелирам еве до сите потенцијални нови крводарители, дека крводарувањето е привилегија само на здравите луѓе, привилегија на тие што сакат да бидат хумани, и затоа им советувам, им посакувам да и тие еден ден се охрабрат, се одлучат и тие да постанат крводарители и да влезат во семејството на најхуманите луѓе во денешни сава во целиот свет. Од спортот, пласманот на Европското кошаркарско првенство во голема мерка ќе ни зависи од дуелите со селекцијата на Естонија. Македонската кошаркарска репрезентација ги дозна противниците во квалификационата група Б за следниот континентален самит кој ќе се одигра во 2021 година. Ќе се соочиме со селекциите на Италија, Русија и Естонија. Естонците се нашата реална шанса, затоа што на Европското првенство одат 3 од 4 селекции во секоја група каде што нема домакин, а 2 каде што има домакини. Во нашата, Италија е една од селекциите организатори на Европското првенство, заедно со Грузија, Чешка и Германија. Ние почнуваме со естонците, и тоа дома, за кои што селекторот Јорданчо Давидков изјави дека ни се големи должници и се наредни на списокот кои треба да ги платат долговите од минатото, алудирајки на последните предквалификации за светското првенство 2019-та, кога два пати загубивме од Естонија. Селекцијата со подобар меѓусебен скор, а да нема изненадување на другите средби, и под предпоставка ние и Естонија да ги загубиме средбите против Русија, затоа што Италија игра вон конкуренција, онаа селекција што ќе го добие двомечот ќе се пласира на втората позиција и на Европското првенство. Токму затоа, првиот надпревар со естонците е клучниот за добар старт на квалификации, за билдање на самодоверба, за градење кош разлика која што би била од пол за понатаму и за победнички почеток на една нова страница во нашата кошаркарска историја. Ние нема да се предадеме ниту против Русија, затоа што и во минатото сме знаеле да изненадиме и да совладаме големи фаворити. Најважно е сите репрезентативци да се појават на прозивката, а од најавените нови или од старите странци да го избереме она што ќе ни биде најпотребно. Надпреварот Македонија и Естонија се игра на 20 односно 21 февруари 2020. Потоа на 23 односно 24 февруари гостуваме кај Русија. На 26 односно 27 ноември 2020 гостуваме на Италија, па на 29 односно 30 ноември 2020 Естонија ќе ја пречека Македонија во, би рекол, и одлучувачкиот надпревар. На 18 и 19 февруари 2021 година играме дома со Русија, а овој циклус ќе го затвориме на 21 односно 22 февруари 2021 година дома против селекцијата на Италија.
Утре променливо облачно со сончеви периоди и ветровитост со умерен до засилен северен ветер, УВ индекс од 8, температурата до максимални 33 степени. Со времето завршуваме, имајте секој добро со нашата програма.